Не стивнува алармот од Мавровскиот крај, чии жители со денови бараат надлежните да ги расчистат камперите, кои се распослани на нивните приватни имоти. Проблемот останува нерешен иако полицијата имала издадено наредба за камперите да се повлечат и да се преместат на други локации. Локалните жители се загрижени за сопствениот имот, но и за околината. Оти на локациите се палеле и огнови во период кога постои опасност од пожари. Ја им дадов рок пред 4-5 дена. Тие тоа не го почитува. Овие им дале пред 2 дена, истото не се почитува. Значи моментално се уште има луѓе, колку се луѓе уште има луѓе на тие. Видете што е работава. Значи оганот нема граница. Ако се запали он на државен имот, тој ќе го зафати и приватниот. Ако се зафати на приватниот, тој ќе го фати и државниот. 100 пати ренџерот дојден на лице место, тие не го почитуваат тоа. За жителите е несфатливо зошто надлежните ги толерираат камперите кои за да палат огнови на диво собирале дрвја од националниот парк. Обидите на Лазаревски да ги натера да заминат од неговиот имот предизвикало дури и физичка пресметка. Јас го гасам огнот, тој ме фати, мене гуша да ме дави. Се спротистави огнот да не сме да се изгасне. Ете тоа ми направија мене. И ја отидов после по лекари и притисокот за нигде и имам овдека во гушата уште сега болки. Од Министерството за внатрешни работи за Алфа потврдуваат оти дале наредба камперите да ги напуштат пределите кои се приватен имот. На камперите и им беше појаснето дека дел од местото каде биле поставени е во приватна собственост и дека треба да се преселат на друга локација собственост на Националниот парк Маврово. Според договореното, камперите треба до денеска 8.8.2023 година да ја променат локацијата. Мавровскиот крај Приодов е локација на која се собираат стотици кампери од разни земји, кои секоја сезона летуваат во различни региони на Европа. А дел се уште се кај локалитетот Црн камен, од каде ќе мора да се поместат.